Комеморација за прерано починатиот Филип Стевановски денес се одржа во Штипскиот театар Ацо Шопов, во организација на Државниот музички училишен центар Сергиј Михајлов Штип и Националната установа Ацо Шопов Штип. И денес вработените и блиските пријатели на Стевановски му одадоа почит за целиот негов труд во културата и музиката. Директорот на музичкото училиште Илија Ќосевски истакна дека мисијата и добриот дух на Филип ќе продолжат и понатаму, со што во иднина идеите кои беа негови ќе бидат реализирани. Јас денес нема да кажам збор, туку благодарам за се, за секој совет, за секој тон, за секој споделен момент. Ќе го носиме неговиот дух во срцата и ќе продолжиме неговата мисија да ја славиме музиката и да ја пренесуваме на идните генерации. Ќе дадеме се од себе, секоја твоја идеја да ја реализираме. Ветувам дека ништо што замисли нема да запре. Благодарност, почит и сосема последно збогум му дадоа и вработените од Штипскиот театар, истакнувајќи дека тој секогаш ќе остане во нивните срца. Патувај, драг Филип, патувај, летај и знај, ти навистина го направи светот убаво место за живеење. Ти благодариме, Филипе, за секој ден поминат со тебе, за се што не научи, за тоа што ни го покажа патот по кој треба да се движиме, Филип. Ќе бидеш нераскинлив дел од нашето размислување. А сега, пред сите вас, ќе го прочитам аманетот што ни го остави за сите нас како директор на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов Штип. Да веруваме во љубов и да градиме тим со љубов. Да, Филипе, ќе го изградиме. Работиме во супстандардни услови во стара театарска зграда. Штип заслужува нова зграда, нов театар. Време е да ја направиме. Да, Филип, ќе ја направиме. НУЦК Ацо Шопов мора да блесне со сиот свој сјај, мора да ги отвори вратите на публиката со квалитетна културна понуда. Како солист, индивидуално, Филип Стевановски има настапувано во USA Interlochen Art Academy Мичиган, конзерваториумот во Берн, Швајцарија, при отварањето на стадионот на Young Boys. Исто така, тој е дел од жири комисијата на Светската асоцијација на фестивали за џез и поп музика која ги опфаќа државите Германија, Бугарија, Латвија, Русија, Литванија, Србија, Белорусија, Украина, Австрија, Македонија, Хрватска. Како и член на жири комисиите за пронаоѓање на млади таленти во овие држави во оваа асоцијација. Во 2017 година беше уметнички директор на фестивалот Џез Фестивал Куманово, како и член на едиторијал борд на меѓународната конференција и соработник зборник на трудови кој се издава во соработка со Институтот за наука, уметност, култура и спорт Куманово. Филип беше хармонија која се чувствуваше во сечие присуство. Мелодија што останува во мислите, дури и откако нотите ќе стихнат. Денес, кога зборуваме за него, зборуваме за едно постоење кое никогаш нема да избледи. Инаку, комеморацијата се одржа денес во Штипскиот театар со почеток од 12 часот, а на истата присуствуваа неговите роднини, блиски пријатели кои со непребол му одадоа почит.